Алергијата на очите во овој период може да ја предизвикаат високите температури, нивото на поленот, влажноста и прашината во воздухот, напомнуваат од Систина офталмологија Штип, а кои се симптомите? Најчесто се манифестираат како едно црвенило, нелагодност, јадеж, дури благ секрет кој што може да се јави на очите и поради тоа, најчесто поради таа иритација, црвенило, се јавуваат кај нас да побараат помош. Никој не е поштеден од појавата на алергија на очите, без разлика на полот и возраста на лицата. Правилен третман со правилна примена на системски, на локални медикаменти, тоа е една состојба која што успешно се третира. А самата иритација од алергените и сите други состојби во летниот период, зголемени жештини, посети на јавни базенти, значи на спа центри, нудат и определени ризици. Затоа апелираат од Систина офталмологија Штип, доколку од спомнатите симптоми се јават, веднаш да се побара лекарска помош.